Граѓаните низ лавиринтите на правдата, патеки без излез, како во животот изгледа извештајот на Унијата и Прибе. Тој две децении бара правда и од Врховниот суд. Таа ги искусила спрегите на судско-банкарските семејства. Тие при имот, сиромашни и без пари. Последиците од неефикасно судство се загрозената сигурност и доверба во институциите на власта. Исповеди за човечки судбини и атрофија на државата. Душко Бранковиќ, Димитрије Мицевски и Снежана Попоска Димитриевска. Вечерва со Александар Чомовски. Добра вечер. Откако стартувавме со топ тема, јас и моите колеги и овде во телевизија Телма, не велам дека сме бомбардирани, но се почесто стигаат документи со архиви за судски процеси. Честопати, одејќи по улица и движејќи се меѓу граѓаните, ме запираат со барање да дојдат во студиото и да ја кажат својата вистина. Во телефонскиот именик ги регистрирав како, без да ги навредувам моите вечерашни гости, како случај. Случај Андреа, случај Бранко, случај Снежана и така натаму. Се разбира, не треба да ви зборувам за сите случаи кои ја доживуваат македонската катарза на транзицијата во кој од сиромашни станаа победни, од богати станаа сиромашни и обратно сиромавите се збогатија на грбот на сите наши. Се разбира, ова не е емисија за македонската приватизација и транзиција, ова е повеќе емисија во која на прв поглед може студиото да ви изгледа како една судиска маса со архивски броеви, со дописи на моите вечерашни гости и со огромни суми што тие ги даваат за заверување на судските процеси. Погледате од оваа страна. Тоа е преписката што мојата вечерашна гостинка, Снежана Поповска Димитриевска, преку 20 години или најмалку 15 години ја има со сите судии, стечајни управители, нотари, стечајни извршители и така натаму. Од оваа страна, од другата страна, се господинот Душко Бранковиќ и Димитрије Мицевски. Бранковиќ, можете да го видите, може би повеќе од 24-25 месеци пред судот, трпеливо носејќи го транспарентот како отпор кон судството и на решавањето на неговиот случај. Почнува со Бранковиќ, бидејќи тој повеќе или помалку ја искористи шансата преку ова добра форма на личен пиар да биде присутен во јавноста. Бранковиќ ве нема во последно време пред суд, иако поредко доаѓате. Кажете ја генезата на вашиот случај. Кога почнавте, зошто почнавте и кај стигнавте? Па овака, јас 27 месеци е како протестирам, 70 години имам еве. Стојам и на дош, и на сонце, и на секакви услови. Протестирам против ова судство, кое за мене не е судство. Јас себе да ви го кажам мојот проблем. Во 49-та година, со акт за експроприација, одземено е на мојата баба Стојанова Јатрајанка имот од 3440 метра квадратни и доделен покрај мојот и на уште 50 други кои што биле комши околу и ова на тутунов комбинат, на кого има и ова поседовен лист 9870. Во 62 година со решение на околиски народен одбор на Кисела вода и се одзима повторно на мојата баба Стојанова Трајанка, а не на тутунов комбинат. И се доделува на предпријатието Јавор, кое што денеска е 29 ноември. Правен следбеник. За да биде појасно, каде е тој имот и колку метри квадратни? Е, овака, реков, 3440 метра квадратни се наводја во близина на Македонија Табак, да не кажам во централниот дел на Скопје. Тој е
Знаете што е у ова решение, го донеле решението, а не го примиле никој. Ни Траанка Стојанова, ни сите тие 50... Имам едно клучно прашање. Ако е експроприиран имотот, да. Дали ви е исплатен на доместо? Не. Не. Што направите во процесот на денационализација со имотот? Не на денационализација. Јас, пошто законот за деекспроприација, кој што беше пред денационализација, гласи убаво. Ако имотот, кој што е експроприиран, не е за 3 години, мислам, искористен за она цел за која е земен, може да се бара да се врати. Ние го направивме тоа. И 73-та година, со пресуда на Врховен суд на Македонија, е деекспроприиран имотот за кој се работи. И вратен во владение ваше, да, на вашето семејство. Да, да. Само тоа е малце, еве сега ќе ви кажам, решението на околиски народен одбор на Кисела вода не го примаат ни баба ми, ни тутунов комбинат кој што у тоа време е власник. Никој. Така можеле да направат, да ме кажам, на площад, да кажат наше, нема никого да му дадеме и крај. Дури 96-та година успевам преку таа пресуда на Врховен суд на Македонија од 73-та година во катастар да спроведам да се добие поседовен лист на мојата мајка, пошто баба ми почина. Добро. И што од тука понатаму се случило? Од тука поведувам постапка за владение. Имаше, устари има уште една судика, Станка Зафировска, која на барање на овие 29 ноември реши да го одложи спорот, односно они рекова дека ќе побара да се поништи тоа решение во катастар. Да сумираме. Во овој момент од 97 година почнувате судски спор пред судовите на самостојна Македонија. Да. Сега сме 2016. Тоа е 20 години. Да. Што е на крај резултатата? Еве што е. На крај резултатата испадна Врховниот суд. Прво, да ви кажам, првостепениот суд, тука е целата работа. Првостепениот суд донесе пресуда во моја корист, да не кажам, во наша корист, каде се задолжија 29 ноември, ги задолжи 29 ноември да платат 23,5 милиони денари оштета за тоа време на судење, све израчунава колку е метар квадратен ова, све тоа 8 евра или колку она, она. И со пресуда таја, они се жалева на апелација, е таму настануе цела работа. Значи, ова е прекретница, бидејќи е тоа огромен плац, огромен капитал, огромна сума, негде околу 400.000 евра, што треба да платат. Прават дил со врвни луѓе на, мислам, ВМРО. Тоа не може да го направи, мислам, ноќниот чувар на влада. Една оркестрирана хајка против мене. Судија у апелација, у апелационен суд, Суад Алију, на поранешен судија Сафет Алију син, го носи предметот дома да го работи. Прашувам ја докаде е предметот и ова, и испраќа овам порака по телефон. Под страшен притисок сум, морам да ја преинача ова, мисла, ја пресудава. Се ми беше јасно. Се донесе тоа, се жалев до ова, мислам, Врховен суд ревизија. Наведувам све вакво. Врховниот суд вели, се одбива, мислам, мојата ова жалба и кажуваат во завршниот ова образложение дека општинското решение од 62 година е меродавно за ова, останатите докази, меѓу кои и пресуда на Врховен суд на Македонија, не се релевантни за донесување на поинаква пресуда. Врховниот суд не ја прочитува својата собствена пресуда. Добро. Уште сега малку
за да биде појасно. Во овој момент ниту имате 3500 метри квадратни, ниту имате обештетување од претходната фирма која го користела експроприираниот имот. Отприлике 400.000 евра, рековте дека да, таа беше пресудата на основен суд. Значи, приимање, народот вели голтар. Баш така. Сега вас ве прашувам, бидејќи 20 години сте ни судските лавиринти, колку дадовте пари, лични, за судски такси, за такси за насрочување, на предметите вкупно? Минимум 22-3 илјади евра, само за, мислам, такси, судски такси. Дека се враќаше од Врховен, го враќаше, кажуева, пример, повисоките органи, кажуева дека да се испита дали им е необходно, потребно, на една стакварска задруга, 29 ноември, да има 25.000 квадрата. Добро, како реагираа граѓаните кои го поминуваа покрај вас? Сите, ама верувате, сите без изузеток ми даваа подршка. И жалева што не можат да застанат од обрски, од ова, она, да застанат покрај мене, за да... Во ова судство има многу дувла. Да, на монструми. Е. Тоа беше, да речем, условно, лајт мотивот на Душко Бранковиќ, која ќе застанеше пред зградата на Врховен и на Обштински. Не, и во центар... пред ова Министерство за правда. И пред Министерство за правда. Каде последен пат застанавте? Последен пат, предходно, пред да пројдам пак сега, бев на специјалната обвинителка каде што е, Катица Јанева, стоев карче и неја, и упатив едно писмо кое ја кажувам за случувањава кои се. Една прилика, полиција дојде, а таа е потесна улица, и зад направи еден хаос, да не кажам сообраќаен, излегува двајца полицајци да ме легитимираат. Ме прашува едниот, дали уште живеете на оваа, мислам, адреса, да, викам. Дали со кого живеете, викам, со сопругата, жената. Дали она знае дека сте тука? Ги гледам вака, викам, да не се кријам, викам. Добро, кога спомнувате сопругата, уште само ова, па се враќам после на следните мои соговорници со нивните исповеди. Имате две деца, мислам, така? Да, две ќерки. Кога ве гледа на телевизија, не ви вика, тато, што се будалиш, одите со глава... Низит. Низит. Влегувате низ лавиринти во кој нема излез. Што беше вашиот одговор, ако ви рекле така? Не ми кажале така. Имам две ќерки со кои сум горд детен. Него имам една внука од 9 години, Ана. Она ми вика, па дедо вика, како може Обштинско, па Врховен, дали Врховен, се вика Врховен нешто. Тоа толку многу упатено у домашните разговори, па што прави? Па вика, дека она, јас други пишувам овие плакати и ова, ми помагаат и ова, внуките да, ова. Добро. Тоа беше дел од искажувањето на голготата ни судството на Душко Бранковиќ, веројатно малку попознат од моите следни гости. Димитрија Мицевски, синдикалец, работник во Треска, синдикалец, шофер, сега пензионер. Што случува со Треска? Па, тоа е еден од последните или предпоследните загубари од 25-те, кој ја доживува заедно со ОХИ, со ЕМО, Еврокомпозит, така натаму, неизвестноста на македонската транзиција. Што е во момент со Треска? Па, еве, конкретно се, еве го документов пред мене и го гледам. Со проценката, од кога ја направива проценката, тргна Треска надолу. Проценката ја правева овдека се со име и презиме Слободан Петровиќ и Лилијана Зафировска. Тие после добро направена проценка, под наводници, доаѓаат Слободан Петровиќ да ни биде генерален директор, а Лилијана Зафирова да ни биде финансов директор. После тоа, после тие перипетии, доаѓа комерцијална банка. Ни станува собственик со 51%, пак со наместени работи и не ставаат во АД друштво. Која година е тоа? Тоа е негдека
96-та е преценката, негде 98-та, 99-та година. Кој бил генерален директор? Тогаш беше Слободан Петрович. Не, генерален директор на комерцијална? На комерцијална беше Хари Костов. Добро. И Хари Костов после тоа, кога станува собственик, го става Петруш Стефанов, председател на управен одбор. Тогаш исто настанува една страшна работа во Треска, наместо со продажба на Трескиниот имот кој беа надвор, кој што имаше продавници надвор од Југославија, со продажба на имотот требаше да се намалува долгот на комерцијална банка, долгот остана ист, парите ги потрошива. А имотот се продаде? А имотот се продаде и се уште има имот. И се уште има имот, но тој имот на некој начин ние вработените, кога веќе видовне дека иде се надолу, надолу, почне да штрекуваме. Од тука Хари Костов, комерцијална банка, одлучува да не продаде на една грчка компанија Planet World, од кога ја продава, не продава на Planet World. Тоа беше компанија за таа беше компанија наместа или за не беше брендирана. Тоа беше за спорт, на игри, на забава. На или коцкање. Добро. На тие. И тие не успеава да работат и они ни останава должни со плати. Додека со комерцијално имавме проблеми, 24 плати останавне на недобиени. Со тие 24 плати отидовне и во стече. Од кога отидовне во стече, ние Треска изгледа ќе влезе во Гинисовата книга на рекорди со долготраен процес на стечена постапка. Во стечајната постапка судот ги назначува Радослав Кипровски и таму е судика Трајковска Снежана, ми се чини. Тие сега, ние работниците мислиме дека во судот има агенција за издавање на деловен простор што се фирмите во стечај. Како може во судот има агенција? Па како го издава Трескиниот имот под Кирија? Кај идат парите? Па стечајниот управник веројатно го издава. Не, па не може стечајниот. Не може стечајниот. Стечајниот е само марионета. Колку се собира Кирија од сиот имот во овој момент и сите бараки што постојат таму? Може и магазински простор. Може да дознаеме колку има секаде пари во стечајната постапка. Не може дури баравне ние да ни дадат колку имаме приход во Треска, колку имаме расход. Сега, кога се побунивне пред во 10-ти месец, поново вработените да ни се плати нешто од поборувањата, тие за непуни два месеца платива една година за придонеси на вработените на 1100 души околу милион, над 1.200.000 евра. Меѓутоа ние се немате увид колку стечајниот управник со годишните извештаи има приходи и расходи? Не даваат. Стечајниот судија знае ли за тоа? Бевме на разговор кај стечајната судика, кај Трајковска. Трајковска наводно кога сиде на суд, господине, се прави записник, тие бева, тие побарава тоа. Ништо, ние како на жими мајка на улица сретна, ти што бараш ти, што бараш ти, ти си таа, ти си тој, толку. Ние побаравне да ни се достави на писмено што колку е киријата во Треска. Во Треска е огромен број на фирми кои се под кирија, под закуп. И тие пари никој не знае кај идат. Никој не знае. А тоа се огромни пари. Замислите, ако не се побунивни и таа година немаше да ни биде платена. Колку плати не ви имаат исплатено? 24 плати. Колку плата имавте? Па негде ка зависи во овој од судот што го добивме документ, решениево. Имаме ние негде ка 509 луѓе сме кои побаруваат. Меѓутоа, овој список што го правива не е тој, ги намалива за 50% овај... Сега сте пензионер? Да, сега сум пензионер. Колку имате пензии? 11.300. Отидов со 11.300, сега 12.200-300. Значи, два ги чекат овие 5% од Груевски да ви дојдат. Леле... Добро. Старите вика да му даје Господ здраве. Нека остане на леле. Е, сега малку обрнете внимание на сите овие архиви. Колку има овде едно...
1000 страници, 5000 страници. Уште толку дома. Уште толку дома. Да. Тоа е само по еден предмет. Да. Добро. Што е вашиот случај? Пред се да кажам дека вечерва ќе презентирам еден фиктивен предмет на Основниот суд Кичево и фиктивно побарување на Стопанска банка. Која? Битолска, Скопска? Филијала Кичево. Нормално и на Стопанска банка на Централа Скопје. Да, Кичево и Централа Скопје. Врз основа на кој фиктивен судски предмет се водени 13 извршни постапки, плеада, ова е, 4 парнични постапки и 6 кривични постапки, значи 13 извршни постапки, сите кај различни извршители. Овој сега ќе оставиме вака, нашиот камерман од време на време ќе се обиде тоа да го презентира. Кај различни извршители, различни нотари, извршни суди, врз основа на различни договори, различни извршни исправи кои носат исти судски број. Значи, започнавте судска процедура 2001 година, така? Или пред тоа? 2001 била скриена за кулисна во судот, за која јас не знам. Значи, од 2001 година имате еден извршен... Извршен судија. Двајца извршни судији, имате 4 извршители и 6 нотари. Да, различни нотари. Различни нотари. Да. Не, извршители имате 8. Паралелна постапка, последниот извршител води 3 паралелни во исто време. Ај сега да разјасниме зошто стигнавте до оваа ситуација. Вака сега. Во 2004 година добивам, ако може... Не, оставите да, добро. Во 2004... Прво, зашто сте тужени? Која е вашата мала компанија? Рекорте дека е тоа еден вработен дуел... Како прво, никогаш не сум тужена, него во 2004 година, за прв пат директно со нотарски акт, од нотар Јонус Мемедовски. Не, не, оставите да. Да почнеме поред. Бидејќи имам чувство дека имате малку трема. Не. Кажете ми, сте земале кредит од Стопанска банка? Станува збор за следното. Да. Стопанска банка... Злоупотребуват некоја предходна деловна соработка со фирмата Мевлакспром. Тоа е мала фирма, трговец поединец. Таа фирма, Мевлакспром, директор е зетот за мојата постара сестра. Во 2004 Мевлакспром имал деловна соработка со Стопанска банка во раните 90-ти години, 93-94 година. Во 93-та година му бил одобрен кредит околу 8.000 евра, од кои за неколку месеци вратил 2400 евра, околу 4600 камата. Во 94-та година Стопанска банка му одобрува нов кредит од околу 9500 евра. И кон новој кредит додадени се предходните остатокот од предходниот кредит околу 4500 евра и вкупно кредитот станува околу 15000 евра во 94-та година. Што гарантиравте за тоа? За кој кредит фирмата гарантирала со акцепни налози и барирани чекови без да се воспостави заложно право во 94-та година. Е, сега што прави Стопанска банка? Стопанска банка прави злоупотреба на оваа предходна деловна соработка со фирмата Мевлакспром и во координација со судот сочинува фиктивни судски предмет за наводно воспоставено заложно право, а тоа заложно, фиктивно заложно право до ден денес не е запишано ниту во деловодниците, ниту во поседовен лист или во имотен лист. За да биде јасно, заложното право или хипотеката, што е? Недвижен имот ваш? Заложното право е недвижен имот куќа. Добро. Од мојот покоен татко, кој со оставинско решение го ја наследив јас. Татко ми се јавува како хипотекарен должник, мада титулата должник и хипотекарен должник се менува во предметот, некаде се јавува како должник, зависи од потребите на банката, затоа што се правени огромни злоупотреби, некаде како должник, некаде како хипотекарен должник и така натаму. Ми предочивте да. Документ на фалсификуван печат на вашата фирма. Да. Кој може тоа да го направи? И тоа е направено во суд? Тоа е направено од страна на Стопанска банка. Што прават? Бидејќи овој кредит од 94-та година е затворен со Законот за санација на банки, во 2000-та година повикан е директорот на фирмата Мевлакспром од страна на Стопанска банка. Одземени му се акциите, согласно Законот за санација на банки, за затворање на кредитот. И тука завршуваат приказната со кредитот од 94-та година. И затворен е тој кредит од 94-та? Да, од 94-та година. Добро. Со Законот за санација. Е, сега шо прават тие? Во 90-ти се
измислуваат нов кредит, сега се повикуваат тие на договор 10 од 96-та година, па на договор од 97-та година. Значи, тука безброј кредити од различни датуми се уват, што се сите фиктивни, затоа што после 94-та година на фирмата не е одобрен никаков кредит. Е, сега некои се дрзнуват да земат еден формулар, договор, и се сочинуват. Договор носит архивска заверка од 94-та година, со рака допишале 2/97, а во член 1 ставиле дека на 27.3.97 година, значи после 3 години, заседавал кредитниот одбор и одобрил кредит на фирмата Медлакспром од 950.000 денари. Значи на договор од 94-та, после 3 години, заседавал кредитниот одбор. На тој договор на местото должник е ставен печат од непозната фирма. Со таков печат фирмата Медлакспром никогаш не располагала, ниту пак е одобрен од државна институција. Дали овие аргументи, овие докази ги предочите во судот, во судска постапка? Да. Сум ги предочувала не само во судски постапки, него имам поднесено 6 кривични пријави. Од кои јас пријавувам криминал, а Стопанска банка се огласува дека се работи за технички грешки. Меѓутоа, за тие технички грешки... Технички грешки на низините службеници? Технички грешки едноставно на документите сочинети од во Стопанска банка. Меѓутоа, за тие технички грешки се кријат огромни инкриминирани дејствија. Значи, за тие технички грешки се кријат една континуирана децениска измама на Стопанска банка. Значи, тука се кријат безброј... Имам едно прашање деликатно да ви поставам. Да. А тоа е, зошто Стопанска банка, која има имидж на високоделовна и важна и финансиска институција, би правила фалсификат, дури и низините работници, за, условно кажем, за еден петпарачки кредит од едно 15.000 евра? Или е тоа само симптоматологија на нивното работење и начинот на кој во санацијата на банките се префрлени долгувањата на Агенцијата за санација, па потоа Стопанска банка прави дупло, ем таму ги префрла, ем ги бара од вас на враќање. Да. Е, па еве вака. Трагајќи јас по моите докази за овој предмет, кои требаше да ми бидат мене доставувани во текот на постапките како странка, јас не ги добивав во текот на постапките, него морав бев приморана од како ќе ги добијам пресудите, ги губев споровите. Од содржината на пресудите, јас дојдјав до податоци дека се доставувани за време на споровите зад кулисно пресуди фиктивни, решенија со невистинити содржини. Покасно ја ги добивав и трагав сама. Трагајќи по овие мои докази, јас дојдов до многу интересни докази, кои докази ја отсликуваа транзицијата во кој најголем дел е инволвирана Стопанска банка, како и судот, и на исти таков метод како во мојов предмет, јако е мал, а огромни криминали се направени, се разнебитувал и обштествениот имот. Не само обштествениот, него тие посегнале и по приватниот имот, што е нешто свето. Значи, јас располагам со огромна документација и за многу други предмети, ви кажав, трагајќи по моите документи. Дали имавте контакти со раководството на со филијалата, со централата, во која би понудиле решение за, наместо да ви се одземе куќата, да се даде, таа била дадена и на или на фиктивна, или на реална проценка, да им понудите да ги платите долговите? И што ви одговара? Да, и уште на самиот почеток, кога јас бев директно известена со нотарски акт за продажба на куќата од мојот татко, иако имаше некои сомнителни околности во нотарскиот акт, значи буквално еден лист хартија без никакви додатни докази, јас директно се обратив до Стопанска банка и понудив да го платам долгот од 950.000 денари. Меѓутоа, директорот на Стопанска банка, без никаква пресметка, буквално од ракав, ми вика, не може 950.000 денари, ако платите 1.200.000 денари, ќе ви ја избришиме хипотеката. Ако не, ќе ви ја земиме куќата. Ја вика, па како може вчера ме известувате вие за 950.000 денари со нотарскиот факт и денес кодма ми барате 1.200.000 денари? Не може, вика, тако платите 1.200.000 денари, добро. Јас сепак, а вика, доставете писмена понуда. Јас сепак, а тука беше и правникот, а правникот, вика, директоре, да ја прифатиме, правникот на банката, ја прифаќаше понудата.
Вика, добро, доставете писмена понуда преку Стопанска банка до Централа Скопје. Меѓутоа, без разлика што одеше барањето до Централа Скопје, сепак главниот збор го имаше директорот на филијала Кичево. Јас доставив писмена понуда до Стопанска банка Централа. После неколку дена Централа Скопје ме известува дека не се прифаќа мојата понуда, дека не се одветствувала со деловната политика на банката и да доставам нова понуда. А сега се прашувам која е таа деловна политика што не се одветствува со мојата... Само уште малку, да бидеме попрецизни. Ми демонстриравте докази дека е доставен нотарски акт или судско решение на име на вашиот татко, да. А вашиот татко е починат, а стои дека е примена доставницата. Да. Значи јас додека се води това заведо... Кој можел тоа да го подпише? Вие или некој друг? Или сами се го подпишувале? Сами си го подпишувале, знаев, без пардон, подписи, печати, врнеа како дошја, така се каде пишував. Што се случува? Додека се води това постапка, значи, со нотарот, извршна постапка, после неа, кај извршител Владо Мицковски, се води друга извршна постапка, трета, четврта. Јас во 2010 година дури дознавам, откако го изгубувам спорот во извршна постапка, од содржината на решението сознавам дека во судот се води скриена латентна постапка од 2001 година до 2008 година. Извршен судија води постапка во кој предмет се наоѓа доставница за лично доставување, која е адресирана до хипотекарен должник Трајко Димитриевски на 25.5.2005 година со нечиток подпис дека мојот татко примил решение, предлог и решение 3037/2001. Сакам да речеме дека овој подпис овде, да, е некој друг, бидејќи вашиот татко е починат. Мојот татко е починат на 4.2.99 година. Уште само да завршиме со една работа која зборува за абсурдите на судството. Вие доставувате и барање за преиспитување на работата на извршител. На извршители, преиспитување на работата на Стопанска банка пред Народна банка на Македонија кој врши ревизија на работењето на банките. Да. Каков е одговорот? Кој го дал одговорот? Одговорот го дава сопруга на директорот на ризици во Стопанска банка Скопје. Јас во Стопанска банка Скопје бев викната на состанок. Сопруга која работи во... Која работи во Народна банка. На ревизија? Да. Директор на... Да. А незиниот сопруг? А незиниот сопруг е директор на ризици во Стопанска банка. Добро. Сега тука да завршиме, и тоа само по себе зборува, уште само да ми го кажете оној реалитет што е многу важен. А тоа е дека во една дадена ситуација вие се соочувате на суд, доаѓа представник, правник на Стопанска банка и представникот на Стопанска банка дава исказ спротивен од барањата на Стопанска банка. Што се случува со тој човек? Кој е тој човек? Да. Бидејќи после 10 години од смртта на мојот татко, а после 12 години од наводното сочинување, како гром од ведро небо се појави судско порамнување на сосема друг договор, како извршна исправа, а воопшто нема ни содржина на извршна исправа, ни ништо. Што станува? Поднесувам тужба за поништување на судско порамнување. На рочиште е викнат како сведок правникот на Стопанска банка и долгогодишен нејзин застапник, кој се јавува како подписник на тоа судско порамнување. На рочиштето, правникот на Стопанска банка полугласно размислуваше во салата и рече: «Подобро да одам без работа, значи свесен за последиците, отколку да одам затвор за лажно сведочење». Судијата во тој момент му вика: «Рамазан, дали знаеш за кој судија се работи, кој го сочинил судското порамнување?» А Рамазан му одговара: «Господин судија, ве молам, немојте сугестивно да делувате на мене. Јас знам за кој судија се работи». И кажа дека на 27.3.97 година не сум присуствувал на судско рочиште, немам добиено од судското порамнување, како судот го донесло решението за воспоставување на заложно право, не ми е познато. После, а судијата нормално на некој начин ја модифицираше неговата изјава и на записник, нормално. Како завршува тој? После ова рочиште, правникот на Стопанска банка го избрка од работа, нормално.
Изреволтиран од затоа што ја модифицираа на некој начин неговата изјава, Рамазан Насуфи ме повика и самоволно ми даде две изјави пред нотар. Ви ако сакате, да, во кој јасно зборува дека станува збор за фиктивен предмет, за фиктивно судско порамнување, дека станува збор за дека после 94-та година не е одобрен никаков кредит на фирмата Мевлакспром, дека во 94-та година немало заложно право, дека како гаранција фирмата дала само барирани чекови и акцепни налози, значи зборуваат буквално све за овој предмет. Колку деца имате? Две. Два сина. Ги видов и мислам дека сите заедно сте подобри правници од половина од правниците. Оваа документација што ја имате, да. Колку вас ве чини судски трошоци? Колку една куќа? Оваа документација ме чини живот и здравје. Не би сакала да зборувам за пари, меѓутоа никој не може да ми го врати трудот, ноќи непроспиени, наместо да се посветам на моите два сина, кога во времето требаше да се школуваат, да се образуваат факултети, јас денонојчно работев, пишував и по три дена, буквално по пет минути спијање. Што сте ја правник? Студирав право, не го завршив, меѓутоа сум уметник. Уметник сте? Да, сликам. Кога би насликале судот во оваа барокна ситуација, што би била прва инспирација? Па добро, да ставите портрет на Груевски. Ќе наслика една слика, па ќе... Ќе ми ја пратите или ќе ја достава? Да, обавезно. Добро, поштувани гледачи, во овие, па ја мислам, скоро половина час, имавте можност да согледате индивидуални искази на Душко Бранковиќ, Димитрија Мицевски, Душко Бранковиќ граѓанин, која води 20 години битката да си го врати експроприираниот имот, кој е во центарот на Скопје. Вратење со пресуда на Врховен суд. Добро, ама не можете да воспоставите владење. Тоа е. И не можете да го продадете. Не можам како, нема. Не ли? Да. И Димитрија Мицевски, синдикалец од Треска, кој ја води битката заедно со вработените да можат да се ги наплатат и своите пари, а и колку толку од овој комбинат нешто да остане и за државата, и за пиом и така натаму. Малку ЕПП и се враќаме потоа за нивните перцепции за македонското судство. Граѓаните низ лавиринтите на правдата, патеки без излез, како во животот изгледа извештајот на Унијата и Прибе, тој две децении бара правда и од Врховниот суд. Таа ги искусила спрегите на судско-банкарските семејства. Тие при имот, сиромашни и без пари. Последиците од неефикасно судство се загрозената сигурност и доверба во институциите на власта. Исповеди за човечки судбини и атрофија на државата. Оваа емисија на одреден начин е Вокс Попули, или можете да го наречете граѓански форум, на луѓе кои случајно ги сретнав, на луѓе кои побараа јавно да се огласат. Тие говорат без влакно на јазикот, спомнуваат имиња и презимиња. Мојата новинарско кредо ми наложува да ги чуеме и другата страна на луѓето кои се обвинети условно или посочени, бидејќи за судството се работи, бидејќи се работи за конкретни имиња и презимиња, оваа трибина е слободна, сите што ќе почувствуваат потреба да ги негираат искажувањата на вечерашните мои гости, имаат отворена покана да дојдат во студиото и да ја кажат условно контра аргументацијата на исказите на Душко Бранковиќ, Димитрија Мицевски и Снежана Поповска Димитријевска. Ако во нивните искажувања за голготите што ги поминале лично по две децении во барањето на правда или на синдикалците од Треска да си сочуваат дел од имотот или да си обезбедат една минимална екзистенционална сигурност, не верувате, тогаш ќе прочитам дел од извештајот на Прибе, Рајхан Прибе, неговата експертска група, што владата го усвои како своја работна агенда за реализација. Прибе вели во завршниот извештај: очигледна директна вмешаност на високи владини партиски функционери
во нелегални активности, вклучително изборни кампањи, измами, корупција, злоупотреба на власта и овластувања, конфликти на интереси, уцени, изнудувања, притисок врз секторот на вработените во јавната администрација, тешки прекршувања на процедурата за јавни набавки со цел добивање недозволен профит, индикации за неприфатливо политичко мешање во номинацијата на зачувањето на судиите и така натаму. Ако ве одвојам за момент од собствените искуства или заедно со нив, како гледате денешното судство? Како гарант на нашите слободи и човекови права или како судијате тужи, судијате... Кадијате тужи, кадијате суди. Кадијате тужи. Уверете, Бранковиќ. Па овака, ова судство денешно не е ни налик на било кое, не само кај нас поранешни, него и во други земји и ова. Еве ќе ви кажам, јас своевремено 70-те години работев во Шведска. Кога дојдав, уште не знаевме јазик и ова. Телевизија гледаме. Олов Палме, председателот кој што е убиен, ова. Да. Го гледаме шалтер, пред него луѓе, позади него ред чека. Прашувам овие што знаева шведски, што е работава? Рече, да плати, рече, казна за паркирање и ова. Е, тоа е судство. Таму е невозможно да некој има повеќе права, да некој му нареди председател или било кој. Затоа напредуваат. Затоа. Јас сум стално зборел дека полицијата и судството, ако работи како што треба, ние ќе идеме многу напред. Мицовски, отваравте врати, затваравте врати. Ве дочекуваа, ве бркаа судиите. Имате ли доверба и како ги гледате? Не. Сите работи што се случуваат со Треска, конкретно за Треска дискутирам, се е од судот. Ние што сме на улица и што сме без парица и дури и лекарства не можеме, кои имаме побарување од овој документ од судот и треба да ни се да се подмири. Нема, судот е тој виновникот што страда сите стечени работници, не само стечени. И било што, судот сега не е суд, бре. Ова е нешто приватно, како кај газда да идеш. Имавте лична драма во која на вашата сопруга требаше да, ако бидам слободен да кажам, так, интима, да ја се репарира стент, пейсмейкер. Да. И дека за тоа сте требале да платите 4500 евра. И за тоа побаравте од стечајниот управник и од стечајната судика да ви биде дозволени да ви дадат пари за тоа. Пошто јас, како стечаен работник, немам тие пари, се задолжив за да го спасам живот. Отидов со писмен документ до судиката и до стечајниот управник да ми се надомести, не барав ја 4500 евра, да ми се дадат парите што ги имам во судот. Од судот добиено на база побарување. За да може дел да вратам, а дел како ќе ми даде Господ. Дури се смееше судиката. Нема шанси, плюс тоа што било лекувањето во Систина. Па каде треба? Тогаш државна болница штрекувала докторите и ние мораше тогаш да имаше напади жената и мораше да идеме негде каде бараме. Дали се двоумевне, дали во една болница или во друга приватниве, плативне. Меѓутоа, одговорот од судиката беше конкретно каква... Па плюс вика уште да е од Систина. Димитриевска, имав печаток, од оно што ми го систематизирате како искуство, дека во еден момент вас ви понудиле алтернатива. Да. Која се движала наместо 20.000 евра, врати 10.000 евра, па врати 5.000 евра. Па на таа берза, на крај, никој со никого не контактирал и сите ве мамеле. Зошто е тоа чувство на такви понуди? Кој може да си го земе дискреционното право да ви ја намалуват или да ви ја зголемуват понудата за отплата на долгот? И имавте ли чувство дека на тој начин ве принудуваа на така наречена скриена корупција? Да, буквално.
Бидејќи, доколку постоело вистинско побарување кредит од Стопанска банка, Стопанска банка треба да извади кредит, вирман за исплатени средства, пресметки, камати и други работи. Јас на два пати бев и во Централа во Скопје, на состанок, најавен, каде што ми го побара и бројот на предметот за да ги обезбеделе доказите, но кога стигнав јас, Стопанска банка Централа Скопје не покажа ниту едно ливче хартија како доказ, а јас однесов 5-6 торби докази. Што се случува? После првата моја понуда од 950 000 денари која беше одбиена, еден директор од Ризици Скопје вика: платете 300 000 денари да се затвори предметот. Значи, по 5000, да. Три пати помалку од тоа што ви бара. Да се затвори предметот. Јас нормално директорот понуди 950, се одби. Ти понуди. Ајде, јас понудив 400 000 денари. Меѓутоа и таа моја втора понуда беше одбиена. Пак се обрати во Стопанска. Од кого обиена? Од истото што ви е понудил? Исто од Централа Скопје. Исто наведува на договор 10/96, вика директно. Медлакспром нема исплатено по договор 10/96, што и тоа е фиктивен договор. Не постојат средства исплатени на тој договор. Директорот на Стопанска банка... Како може да имаат фиктивен договор? Кој го направил тој фиктивен договор? Тој фиктивен договор самата банка, за да може повтори трет пат да ги наплаќат побарувањата што се затворени со законот за санација на банки. Е, се што се случува? Директорот на Стопанска банка, за мојата трета понуда, се јавува на телефон и разговара директно со директорот, еден од директорите на Ризици во Централа Скопје. Му вика: директоре, тука е Снежана Попуска Димитриевска во врска со предметот на Медлакспром. Вика, директорот одаде, му вика: ајде нека плата луѓето буквално вака 300 000 денари да се затвори предметот. Јас го слушам телефонскиот разговор. Директорот од Кичево вика: не доаѓа во предвид. Какви 300 000 денари? Немој ти да прифаќаш никаква понуда што ќе достави Снежана додека јас не ти пратам една пресметка. Го затвора телефонот и без никаква пресметка мене повторно ми викат: плати 1 200 000. Ако не, ќе ти ја земиме куќата. Викат: може да ти помогна само да најдиш некој пријател да му ја да се договорите. Да му ја дадете куќата под хипотека, да продадеш и да се исплатиш долг. Да и платиш на банката 1 200 000 денари. Ако не, ќе ти ја земат куќата. Ја вика директоре, да не биде иста ситуација како предходните мои понуди. Не, викат, 100% ќе биде сигурна. Сигурно. Ама, викат, понудата ќе однесиш директно во Централа Скопје. Сега ја направив понуда на 1 200 000 денари и отидов директно во Централа во Скопје со мојот сопруг, кај директорот со кој разговараше предходно директоров од Кичево. Кога ја погледна директорот мојата понуда, буквално се погледа со колешката негова во канцеларија, се запрепастија и ми се задаврте во еден момент, викат: знаете што, платите 50-60 000 евра, ако немате пари, земете си кредит од друга банка, ние можеме да ви помогнеме 10% само да ве аризаме. Значи, одеднаш 20 000 евра, стана 60 000 евра. Стана 50-60 000 евра. Со се камати? Па, едноставно, 50-60 000 евра со се камати. И за таа сума требаше да ви ја земат куќата? Да. Куќата ви ја зема? Не, се уште не е земена куќата. И ден денеска се води извршна постапка, и тоа последната извршна постапка, три паралелни, значи, после 10-те, имам и пресудена работа во 2008 година, каде извршителот во Кичево Владо Мицкоски им го отфрли барањето на Стопанска банка. Стопанска банка се жалеше... Како пресудено? Ресу и деката, све, да, готово? Стопанска банка се жалеше, достави приговор до преседателот на Основен суд Кичево. Преседателот на Основен суд Кичево го отфрла приговорот како неоснован, а треба да напомнам дека во моментот преседател кој го донесува тоа решение е судијата кој во времето во 97 година како судија на Основен суд Кичево го има донесено фиктивниот судски предмет. После ова, Стопанска банка се жали до апелација Гостивар. И после неколку месеци сама ја повлекуваат жалбата. Добро. Се, уште една работа кажете ми. Откако сте ги изоделе сите овие лавиринти, дали ви текнало да поднесете барање до судски совет за испитување на решенијата на судиите, нивна одговорност? Дали ви текнало, например, да побарате од комората на извршители и нотари да им кажете дека овие нотари кои работеа на мојот предмет постапуваа контрадикторно, различни одлуки носеа, различни решенија во кои сами себе се негираа?
Го направивте тоа? Не само што ми текнало. Ова да. Се сите тие представки и замислете со по располагам со околу 170 материјални докази за криминал. Чиф. Стопанска банка, суд, нотари, други случаи. Катастар. Молим? За други случаи или конкретно за мојов, ага. Располагам и за други. Трагајќи по мојов дојдов ви кажав и до други податоци и документи за криминал. На исти ваков начин. Каа таа енергија Дон Кихотска за 50.000 евра да влезете, да се упропастите себе си, да ги напуштите децата во највиталниот дел, иако ги гледам дека едниот завршен право, другиот е стоматолог, специјалист и така натаму. Што ве тера? Што е тоа некој внатрешен отпор? Да, некој, ме тера... Некој чувство за правдина? Чувство за правда, чувство за вистина. Кога јас на сето згора поднесувам документ... Ајде да го платам кредитот. Стопанска банка одбива ти одрака, вкажува 200, 300, 500. До ден денеска, овие, во овие 12-15 години, судот, барам од судот, барам од обвинителствата. Имам поднесено 6 кривични пријави. Вирман за исплатени средства, дајте договор. Добро. До ден денеска нема. Ја го молам мојот колега да се заврти кон првото табло и да го покаже кадарот на транспарентот од Бранковиќ. Ова судство, најдоле, во првиот, ова судство од коректура стана карикатура. Тоа е добра твитер порака. Зошто е карикатура? Па карикатура е од тоа што... Не чувствувате, например, дека понекојаш малку и ние сме паушални, ги навредуваме, ги правиме луѓето, иако некој кенив, дел од нив има некакви стручни капацитети. Зошто е карикатура, генерално? Па, генерално ќе ви кажам, за овие 27 месеца, дако ви кажам дека преку 200.000 луѓе, прошто е поред мене, направиле муавет. Сите скоро ми даваат подршка. И слушам такви проблеми нивни, тоа е чудо. Се викам, ја джаве стојам тука. Како ви делува, наспроти вашиот твитер, Твитер порака, карикатура, наместо коректура, карикатура, да. Јавните промоции на дел од судството, на првите луѓе, дека ова обвинителство е решително, транспарентно, европско, дека Врховниот суд го напагаме безразложно и така натаму. Еве, затоа сакам баш гледам деновиве овој јавниот обвинител Ланески. Не, тој е председател на, обвинителскиот совет. Така, на обвинителскиот совет. Он кажува што треба да прави Катица Јанева, која што е избрана од сите страни и ова, е сега он навикнат на овакво работење што кажуваме во судство дека е карикатура, он сега кажува дека Катица Јанева треба да го прави истото тоа што они го прават. Ве прашувам сите, бидејќи ја спомнавме Јанева, сега во овој момент е топ тема. Од едни ја бранат, нели, кои мислат дека е таа последната надеж да се справиме со криминалот, со корупцијата и така тому. Од друга страна, власта која стави подпис за нејзин избор, нели, сега влегува во офанзива, сега за нив има обвинителни акти и така тому. Што е ова? Лакрдија од, политика или лакрдија од судство? И од едно и од друго. Буквално. Мицовски? Ова е невидено нешто. Ова во нормален свет го нема. Никаде. Никаде. Судство, па друго судство. Што имаме? Политички суд, основен суд и специјален суд. Кој суд? На кој суд да идеме да се жалиме? Ајде, има ли некој да каже? Дојдете, ние ќе ви го решиме проблемот. Нека се јават од било кој од тие три суда. Сите се исти. Сите се исти. И тој што треба да биде специјален, и тој ќе го направи да биде исто како нив. Може, сизвен, може да се надоврзам само? Може. Еве, зашто да зборуваме? Па, да, тоа е извештај? Да, да, извештај од Министерство за правда. Јас се обраќам до Министерството за правда, барам да се изврши контрола над работата на извршител Весна Јакимовска со седиште во Гостивар, која 7 години води криминална извршна постапка, буквално криминална, без извршна исправа, без договор, без... Погледајте имотен лист, фиктивен, на име имото се уште се води на Љубица Димитриевска, куќата на мојата покојна мајка. Бланко, фиктивен, без печат, без подпис, со рака допишано за дополнително излагање.
на кој му става печат нотар Лила Коруновска од Кичево, буквално, значи, уште на туалетна хартија што не стави, сите документи на фотокопија ги завери, ако навлезиме за нотарката, да не зборува. И сега барам да од Министерството за правда. И што се случува? Министерството од Министерството за правда. Извршител Весна Јакиновска наместо во оваа извршна постапка на судот да му достави извршна исправа, бидејќи со таква не располага, дури во оваа постапка се појави туѓа пресуда ПБР 328-06 и кажува дека станува збор за техничка грешка. И обвинителството сега на крај ја отфрла мојата кривична пријава, техничка грешка било. Па доколку е техничка грешка? Ајде обвинителството, извршителката, судот, банката, нека го достават, нека го покажат на цела македонска јавност извршната исправа. Тоа е доставено до комората. Направиле да ревизија и констатирале дека извршен вонеден надзор на работата на извршителот Весна Јакимовска, именувана од подрачјето во Гостивар, и ви го достуваме извештајот. Видете сега, ова извештај, извршител Весна Јакимовска, ви кажа, наместо да доставите извршна исправа, таа за да го скрени внимати, ние тоа на сосема друга страна на судот, го доставува тој фиктивен извештај, значи буквално фиктивен, во кој е наведено само што сум навела јас во представката, и на крај Министерството за правда го овој извештај го доставува до комората на извршители и ја задолжуваат комората на извршители да го изврши, да го извести Министерството за правда во врска со надзорот што ќе преземи, кои постапки понатака. Зашто јас нема, нема архивски број дека е примен тој и дека е дистрибуиран извештај? Па она што го зборува за цело време во правниот систем за овој предмет кружат фиктивни документи. Буквално фиктивни. Од првиот до последниот документ овде што ги гледате се фиктивни, криминални и додатно фалсификувани. Со невистинита содржина, ставани печати од друга фирма. Дури во судот едно решение се јавуваат кое банката задкулисно го користела од 2008 година, на кое решение е ставен печат од 2010 година. Бидејќи во судот, во 2010 година, откако дојде новиот преседател Баку Алили, се смени печатот до тогашен и се стави нов двојазичен печат. Чекате, прашам вака искрено. Да. Санацијата на Стопанска банка предвидуваше околу 350 милиони евра отпишување на долговите и префрлање на банките во банката за агенцијата за санација на банките. Ако вие сте го нашле, условно кажам, криминалот врзан за вашиот предмет кој има 20-30 000 евра. Да. Што се случува со големите бизнисмени кои се задолжуваа со по 300, 400, 500 000 марки во тоа време и тие не беа отплатени и отидоа во... Дали тие им се наплатени или дали мислите дека се забошотени со разни други... Знаете што се случува? Да. Ви кажува, буквално располагам со податок дека Стопанска банка наплатуваат милионски суми по 2 и 3 пати. За едно исто побарување се јавуваат по неколку пати на различни износи, на различни договори. По 5-6 во исти ден судско порамнување, ВПП решение, 300 чуда. Ама јас би бил радосен ако си ги наплаќа долговите. Ако тя... Фикти... Ама по 2-3 пати за едно исто побарување и од различни фирми наплатуваат. Значи милионски суми, каде и судот во една во даден момент носи пресуда и викат банката како совесна требало да го извести судот дека го наплатила од една фирма, а сега продолжува да наплаќат и од друга фирма. Значи многу такви случаи. Добре. Еве во контекст на ова би цитирала. Ќе цитирам еден дел од конечниот извештај на овластениот државен ревизор од Државниот завод за ревизија на Република Македонија со број 10466/4 од 8.7.2005 година, чиј предмет е извршената ревизија на финансиските извештаи на Агенцијата на Република Македонија за управување со средства, поранешната Агенција за санација и реконструирање на дел од банките во Република Македонија за 2004 година, која вели: Агенцијата во периодот од 1.1. до 31.5.2004 година има преземено само 5 тужбени барања за утврдување на побарување и разлачно право и едно присилно извршување. Непреземањето и отсутство на навремени и соодветни мерки и активности во однос на обезбедувањето на побарувањата и нивната наплата придонесуваат да од вкупните достасани побарувања на агенцијата во износ од 34 милиарди 850 милиони 213 тилјади денари е извршена наплата во износ од 104
104.461.000 denari, odnosno samo 0,299%. И би цитирала на крај еден мал дел од говорот на актуелен пратеник во Собранието на Република Македонија, одржана 30-та седница на Собранието на Република Македонија од 17.5.2012 година, претрес по предлогот за пристапување кон измена на Уставот на Република Македонија, точка 1, кој вели, цитирам, сакате да ви кажам за приватизацијата на Стопанска банка? Со закон на ова собрание на Стопанска банка беа простени 250 милиони марки, а таа Стопанска банка се изработи што се изработи. Исто така пратеникот продолжува и вели, Стопанска банка е синоним на, на македонската трагедија во овие 20 години. Но за ова повеќе во нека друга прилика. Ги следите Снежана Поповска Димитриевска, Душко Бранковиќ и Димитрија Мицевски, страдалници во овој социјален и правосуден амбиент. ЕПП и со нивните завршни разговори, дали веруваат и зошто не веруваат во судството и дали ова може да се, ова состојба да се опреј, како што вели народот. Кога се работи за собственост и за пари, и реакциите на разни субјекти се на границата на мафијашко однесување. Еве, само ќе ви прочитам овој момент Бранко што ми достави. Значи, фирмата со кој тој се спори, 29 ноември, кој го узурпира неговиот имот, доставила до ПИОМ барање со кое го обвинува Бранковиќ, мојот гостин, дека ја зима пензијата на мајка му, иако мајка му е била наводно почината. ПИОМ прави ревизија, инспекција и констатира дека мајката на Бранковиќ е жива и здрава и живее во домот. Вкупно, сите тројца ја прашувам накратко. Не дали верувате? Не зошто е вакво судството? Што според вас искуствените ситуации, мислите дека би било најдобро или мислите дека би било најумешно судот да застане на здрави нозе и да биде гарант на слободите и на правата? Бранковиќ? Како може да биде кога јас упатувам допис до премиерот бивши Никола Груевски и му викам дали може општинско решение да биде појако од пресуден на Врховен суд? Добивам одговор дека институциите ќе го решат тоа. Повторно му пишувам и кажувам, знам дека сте економист, не правник, али да ви постават прашање сега 2 плюс 2, колку е, ќе викате институција, факултет за математика или ова. Од тога немам одговор. А може да донесе за тој човек некој што он се јавува по телефон, дајте му стан. Не бара институциите да му го дадат. Добро, тоа е една карактеристика. Мицкоски. Вака, судот би функционирал кога не би бил зависен од политичарите. Јас мислам само тоа. Друго ништо не може да биде, затоа што во судот е политиката и политиката во судот. Тие се неизбежни едни од други. Конкретно, кај дадат нашите пари? Судот, кирията ја зима. Каде? Каде? После толку Дон Кихотска борба, верувате дека може да се исправи нешто во судството? Не. Бранковиќ? Јас верувам дека ако овие што правеа вакви судови, како Анески, како слични, да кажам, и ова пресуди и ова, ако се казнат, али да се казнат, следните што ќе дојат на место нив, ќе размислуваат. Добро. Ваша констатација, што би било најдобро за да бидеме со подобро судство? Па како може да бидеме со подобро судство кога во самиот суд се сочинуваат криминални документи? Кога самиот суд, што е установа, што треба да ја спроведува правдата, го спроведува криминалот? Зашто да зборуваме? Ако почнам да образложувам со што све се соочив, дали во судството, дали во обвинителството, па нема да верувате на собствените очи и уши. Сокривање на документација, на мои докази, ставање на туѓи докази, се обраќам во судот, барам документи од мојов предмет. Во архива ми викаат, вашите барања ќе завршуваат во корпа.
Барам увид во деловодници, барам копија од деловодници. Преседателот во даден момент ми одобрува да извршам увид и да ми дадат копија од деловодниците. Додека го пишувам барањето, одам во ВПП одделение, вработената ми вика, не можам да ви дадам. Како вика, сега преседателот ми рече, сега ми се јави, дека се обраќам кај преседателот, вика, не може, зошто? Затоа што се јави, вика, во апелација, ми реко да не ви давам копије, била, имало судско порамнување, пресуда ПБР 113, ќе се настани хаос. И тоа е една симптоматологија. Поштувани гледачи, речи си час и 15-20 минути, следевте живот истории на Душко Бранковиќ, Димитрија Мицевски и Снежана Поповска Димитриевска. Посочуваа личности, директни институции, тие го кажаа својот збор. Доколку посочените и прозваните имаат потреба да им се спротистават на овие нивни исповеди и пракса, слободно нека дојдат, студиото им е отворено. Ова беше се за вечерва, на одреден начин еден нов пристап на живо со гласот на граѓаните, на нашите луѓе од комши, на нивните неволи. Утре сте со Снежана Лупевска-Созе. Пријатна вечер.